Ја можам да се изразам поинаку. Значи, не можам да ви дадам сега во оваа емисија, вам и на целата македонска јавност, количина на оптимизам за истото прашање. Инаку Заев ова по втор пат го кажува. Тој и пред десетина дена најави дека е можна таква разврска. Јас имав изминативе денови разговор и со германскиот претседател, Германија претседава со Европската Унија, кој потоа имаше разговор со бугарскиот претседател Радев, имав вчера разговор со бугарскиот претседател Румен Радев, и од сето она што го склопувам како информација која доаѓа и од Брисел, од нашата мисија, од ова што го разбираме од нашите пријатели, а не се малку во Европската Унија, Бугарија во овој момент делува како да е решена тврдо, цврсто да постави блокада на нашиот пат кон Европската Унија. Не би сакал да одам до таму и однапред да прејудицирам некоја ситуација, бидејќи тие го одложија Советот за општи работи за 17 ноември, значи од сега до тогаш имаме едно десетина дена во кои може да се пронајде заедничка солуција. Кога се вели дека